Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз од Штип на денешната пресконференција им представија на граѓаните дел од мерките од изборната програма за намалување на сиромаштијата. Македонија стана држава во која јазот помеѓу богатите и сиромашните е се поочигледен. Во последните 5 години е регистриран пораст на сиромаштијата за рекордни 30%, а ова особено видлива во деновите на празнување, рече Ален Георгиев, кандидат за пратеник на Социјалдемократскиот сојуз од Штип. Идната влада, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, ќе ги реализира следните мерки за намалување на сиромаштијата. Минимална плата од 10.000 денари. Оваа мерка ќе биде имплементирана веднаш и ќе важи за сите. Сезонските работници ќе добијат работен стаж за цела година. Паричниот надоместок за лицата кои останале технолошки вишок ќе се исплаќа 3 години наместо до сегашните 18 месеци. Заминувањето во пензија ќе се одбива во два основи, и тоа врз основа на наполнети години на старост, 62 години за жени и 64 години за мажи, како што и досега, но новитет е тоа што ќе се заминува во пензија и врз основа на стаж, и тоа 35 години за жени и 40 години за мажи. Токму затоа ги повикуваат граѓаните на 27 април да го дадат својот глас за концептот кој нуди сигурност и просперитетна иднина.